Младиот саксофонист Дејан Груевски, кој што ни доаѓа од Гостивар, за оваа година најавува бројни музички инструментални дела. Тој минатата ја заокружи со неговата модерна фантазија, која што го реализираше дело и видеозапис заедно во соработка со ИМ продукција. Минатата година ја заокружи со нова музичка инструменталка на неговиот омилен инструмент саксофонот, а за оваа година најавува уште нови бројни музички дела. Младиот саксофонист од Гостивар Дејан Груевски не ја исклучува можноста за уште поголема и плодна работа на музички план. 2019 се надевам дека ќе донесе многу убави нешта, како и претходните години, ќе биде една среќна година, поготово за мене, дека ќе постигнам многу позитивни резултати со сето ова што го правам. Така да, здравје, само да сме здрави, живи, се ќе си биде, се ќе си дојде на свое место. Дејан воедно бележи и низа соработки со бројни музички имиња од македонската естрада. Имам одлична соработка и комуникација со многу пејачи од естрадата, така да соработката е тековна и во континуитет и е спонтана. Меѓутоа, се надевам на уште поголема соработка и добри забави за нашите гледачи, за нашите, посебно сакам да ги поздравам гостиварчани, така да тоа е моето, како да кажам, мојата матица, мојот дух, град кој сакам да тој пазар секогаш да остане во моето делување. Неодамна Дејан го сними и својот прв видеозапис за неговата инструменталка Модерна фантазија во соработка со ИН продукција.